Ивана Митева, втора година, правен факултет. Ја знае ли некој приказната за пепелашка? Предпоставувам дека сите ја знаете. А има ли некој овде што ја разбрал приказната? Ако крива рака некој да знае дека него гледам од светлата. Сега ќе ви раскажам за кратко. Си беше еднаш една пепелашка. Деновите ја минуваа во прашина, мако трпна работа и спијајки во огниште. Немаше видено многу од убавините на животот, затоа што макијата и го кроеше и диктираше мизерниот живот. Еден ден, пепелашка реши кришум да отиде на прочуениот бал во дворецот. Најдобрите, да речеме, 2 часа од незиниот живот. Потоа сите знаеме како завршува приказната. Доаѓа принцот, ја спасува и живеат среќно до крајот на животот. Ова е приказна со која се соживеале безброј девојчиња ширум светот. Речи си сите детски мечти се базирани на малото девојче во светло син фустан, која од слугинка станува принцеза. Океј е транзицијата, но не е океј начинот. Настрана приказната, во реалниот живот тиквите не се претвараат во кочи и не трчаат по нас принцови со заборавената штикла. Исто така, не треба да дозволуваме некои личности со самододелени улоги да ни кажуваат што треба, а што не треба. Зашто е всушност пример пепелашка? Пример е за личност која е подчинета и живее од ден за ден, мизерува од утро до мрак, и реалната слика за неа е дека очајно чека да дојде некој и да ја спаси, не преземајќи притоа ништо на своја рака за да мрдне од мртвата точка во која се наоѓа. Наравоучението е следново. Тешко дека ќе дојде некој и ќе не спасува, без разлика во каква ситуација и да се наоѓаме, затоа што сите се наоѓаат во некаква ситуација. Веќе одам на поентата не е да го чекаш твојот херој. Поентата е да бидеш твојот херој. Зошто, наместо главниот лик да биде пепелашка, главниот лик не е принцот, например? Луѓе, човекот цело кралство со кој го прошетал, барајќи ја девојката со ништо друго, туку со чевел. Ова треба да стои ко дефиниција за упорност. Оно што сакам да ви го кажам настрана Дизневиот почеток е дека треба да се борите за нештата што ги сакате. Не треба да чекате она што го сакате, туку така да ви се појави пред врата. Реално така се појавуваат само оние работи што ги порачуваме на интернет. И не треба да чекате некој да ви издиктира што треба да правите. Животот не доаѓа со упатство. Да, точно е дека секогаш ќе има такви што ќе не кочат и оние што велат кај можеш ти тоа да го направиш или не можеш таму да одиш сама или не е тоа работа за тебе. Ама кој е тој што кажал која работа за кого е? Ако има некој таков лик што реално постои, нека ме најде. Сакам да поразговараме. Ова е еден апел првенствено до сите пепелашки. Ова не е приказна. Ова овде е реалниот живот во кој ние треба да бидеме пример за тоа како се стои позади своите ставови, како се победуваат стравовите, како се рушат бариери и како се справува со луѓето кои мислат дека победиле во кавгата само затоа што го повишиле тонот. Имено, треба постојано да учиме нови работи, да пробаме да стигнеме до следното и следното ниво, всушност да ја превртиме играта. Размислував многу што е она што најмногу сакам да ви го кажам и решив дека ова е тоа. Една од есенцијалните работи во животот е да знаете да застанете позади себе, позади сето она што сте и што сакате да бидете. Сте слушнале за бојање надвор од линиите? Е тоа. Ко за крај ќе ви се правдам дека не сум хейтер на пепелашка, само сакав да дадам пример преку друг. И секогаш барете подлабоко значење на нештата, затоа што ништо не е само црно и бело. Кога ќе гледате пепелашка следниот пат, замислете колку ќе беше јако ако пепелашка беше борец и ако кренеше револуција и ако сите беа принцези само затоа што тие така сакаат и им се може. Пепелашка е за мали деца, а да бидеш независна е секси. Ви благодарам.